светскиот ден на филозофијата го одбележа филозофското македонско друштво со симпозиум на филозофскиот факултет. Секој трет четврток од ноември во светот се празнува денот на филозофијата. Се организираат симпозиуми, семинари, јавни дебати и се говори на најразлични теми. Во Македонија веќе петта година поред се прославува овој ден. По тој повод најголемите филозофи од Македонија вчера одржаа предавање на тема Дарвин денес. Оваа тема е многу контроверзна и луѓето стануваат агресивни во однос на тие ставови. Секој човек во себе е филозоф. Секој го интересира од каде доаѓаме, каде одиме, кои се оние суштински прашања кои нас не водат во животот, која е целта на овој живот. Луѓето како да подзаборавиле да бидат филозофи, но за да има смисла вашиот живот, потребно е да се занимавате со филозофија. Да ни кажете кои еминентни професори учествуваа на симпозиумот и зошто баш темата за Дарвин ја одбравте? Одлично прашање. Оваа година се слави 200 години од веѓањето на Дарвин. Значи, низ цел свет се има дебати во однос на областта на, нели, на теоријата на еволуција. На нашиот симпозиум, значи симпозиумот го отвори професорот Ферид Мухич, сега зборува професорот Ѓорѓе Младеновски, ќе зборува професорот Коле Јовановски, значи ќе зборуваат и други еминентни личности како што е да речеме Валентина Гулевска, Александар Ускоков и на крајот овој симпозиум ќе го затворам јас со темата креационизам versus еволуционизам, што ќе значи дека всушност и самиот креационизам и самиот еволуционизам се фактички идеологии и се многу далеку од изворите, односно самиот еволуционизам е сосема различен од самата теорија на еволуција. Тоа е идеологија која што е контра атеистичка идеологија, која што е контра, да речам, креационизмот. А па креационизмот е повторно на некој начин контра еволуционизмот и во некој диалектички, да речам, хераклитовски спој, тие се поврзуваат, меѓутоа сепак, како да кажам, главната идеја е дека никој не може да има ексклузивно право и не може да дознае за овој краток живот, да речеме краток период, од каде ние потекнуваме. Значи, сепак тоа прашање ќе остане енигма. За Македонското филозофско друштво има голем интерес. Во него се вклучени најмалку 100 члена. Редовно се собираат и филозофираат на најразлични теми. Тоа ние организираме, значи, симпозиуми, организираме јавни дебати, предавања имавме и во Магор пред известно време, каде што имаше многу голем интерес и на најразлични теми се разбира. Оние кои што се заинтересирани може да ми се обратат мене. Значи, нашето седиште е во три бисери, во Трговскиот центар. За филозофијата повторно да биде дел од човечкото постоење, нека име чести денот на сите граѓани.